Ако се сака за јавна личност, нели, на функција личност, да се спроведе законот во брзина на, баш така како што е наведено во самиот закон, да се испочитуваат сите рокови, зошто не би можело за сите нас останати? Ништо помалку не сме ние, ниту пак нашиот живот помалку вреди од било кој друг. Ако одиме во аспект на обвинителство, роковите за постапување се кратки, обвинителство постапува после 3 години. Во тој случај имаме пак проблем во тој, мислам, во таквото постапување. Не се дава заштита после 3 години на жртва. После 3 години се менува, нормално, како и животот на самата жртва. Застојот секогаш е поради непрепознавање или пак едноставно несакање да се сработи предметот, односно да се даде заштита на жртвата. Ако почнеме еве од првата институција каде што се обраќаат сите, полицијата, најчесто не се препознава ако нема телесна повреда, па ги враќаат назад, па ги упатуваат, нели, да вадат лекарски уверенија или слично, сами ги упатуваат жртвите. Само што ќе помислам дека една институција ќе почне да работи, друга затајува, така да никогаш нема на иста граница, не е ниту една институција буквално. Ако полицијата постапи во дадена ситуација, тогаш обвинителство нема да постапи. Ако судот, првостепен суд постапи, второстепен виктимизира со враќање на предметот назад на повторно одлучување.